111 дијагнози. Четврта сезона. Ги запознаваме ретките болести. Синдром на мачкин плач. МКБ-10Q93.4. Распространетост. 1 на 15.000 до 50.000 раѓања. Синдромот на мачкин плач припаѓа на групата генетски заболувања кои се јавуваат како резултат на делеција или недостаток на хромозомски материјал. Делецијата го зафаќа регионот во покусиот крак на петтиот хромозом. Манифестацијата на оваа болест е многу варијабилна и се разликува од пациент до пациент, па оваа варијабилност главно се должи на различната големина на делот од петтиот хромозом, кој што недостасува. Симптомите варираат значително. Почестите симптоми вклучуваат плачење кое потсетува на мачкин плач, забавено растење, развој и говор, хипотонија, карактеристични црти на лицето, помала глава од очекуваното за самата возраст, проблеми со однесувањето. Децата обично имаат пречки во глобалниот развиток, особено во развојот на вештините кои бараат координација помеѓу мускулната и менталната активност и умерен до тежок степен на интелектуална попреченост. Најголемиот број случаи се јавуваат поради спонтана нова генетска промена во раниот ембрионален развиток, а тежината на клиничката манифестација зависи од големината на делецијата. Овој синдром за прв пат опишан од францускиот цитогенетичар Лежен во 1963 година под името Кри ду шат, што на француски значи мачкин плач. Причини. Оваа генетска состојба представува хромозомско заболување кое е причинето од делумен губиток, делеција, на кусиот крак од петтиот хромозом, или по-конкретно регионот 5P15.3. Научните испитувања поврзуваат голем дел од симптомите на оваа состојба со определени гени кои се лоцирани во овој регион на хромозомот 5, например теломераза, реверзната транскриптаза и семафоринот F. Делецијата на генот D-каренин е поврзана со интелектуалната попреченост која е дел од клиничката манифестација на овој синдром. Иако болеста е генетска, во најголем број случаи таа не е наследна. Најголемиот дел од делециите најдени кај овој синдром се резултат на нова, спонтана генетска промена и потекнуваат од таткото. Таткото не е носител на делецијата и е здрав, но генетската промена се случува почесто во репродуктивните клетки на мажите, сперматозоидите. Родителите на децата со овој синдром имаат нормални хромозоми и веројатноста болеста да се повтори во една од следните бремености е многу мала. Во 10 до 15% од случаите болеста се должи на небалансирана транслокација. Транслокација е состојба кога два хромозома си размениле дел од генетскиот материјал помеѓу себе, која го опфаќа специфичниот регион на помалиот крак од петтиот хромозом. Најчеста причина за ова е постоење на балансирана транслокација кај едниот од родителите, која е предадена на небалансиран начин кај детето. Ова може да се потврди со проверка на кариотипот, хромозомите на двата родители. Кај транслокативните форми на синдромот, постои значителна веројатност болеста да се повтори во следната бременост. При следна бременост на парот му стојат на располагање методите за пренатална дијагностика, со цел да се утврди дали плодот има балансиран кариотип или не. Симптоми. Некои луѓе имаат потешка, а други полесна клиничка слика на болеста. Потешките форми се поврзани со поголем губиток на хромозомски материјал од хромозомот 5. И кај овие случаи се присутни повеќе симптоми кои се потешки. Листата на симптоми вклучува мачкин плач кој кај една третина од децата се губи на возраст од 2 години. Ги запознаваме ретките болести. Други симптоми кај овој синдром се: проблеми со хранење поради тешкоти и приголтање и цицање, мала тежина при раѓање и слаб раст, тешко когнитивно, говорно и моторно штетување, проблеми во однесувањето како што се хиперактивност, агресија, испади и повторувачки движења, необични карактеристики на лицето кои може да се променат со текот на времето, прекумерно лигавење, мала глава, микроцефалија и вилица, микрогнатизам, широко раздвоени очи, хипотелоризам, пеги на кожата под очите. Ги запознаваме ретките болести. Другите вообичаени карактеристики вклучуваат хипотонија, тркалезно лице со полни образи, коси очни капаци, страбизам, рамен и широк нос, ниско поставени уши, кратки прсти и оштетување на срцето.
Диагноза. Диагнозата се засновува врз клиничкиот сомнеж за овој делеционен синдром кој поставува индикација за молекуларно цитогенетско тестирање со хромозомски микроареј, МЛПА, флуоресцентна инситу хибридизација или некоја слична метода. Диагнозата може да се постави кај пациент со дадената симптоматологија, а можна е и пренатална диагноза, како и хорионска биопсија или амниоцентеза. И пренаталното и постнаталното тестирање се спроведуваат во контекст на сензитивното генетско советување. Третман. Не постои специфична терапија за оваа болест, а лекувањето е насочено кон специфичните манифестации на болеста и симптомите. Лекувањето на оваа состојба е мултидисциплинарно. Во тимот можат да бидат вклучени педијатар, кардиолог, невролог, логопед, специјалист за терапија на говорот, физиотерапевт и работен терапевт. Ако постојат вродени срцеви мани, тогаш тие се решаваат хирушки.